Во просториите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип беше отворена лабораторија за квантитативни истражувања во економски и организациони цели. Тоа е една од серијата лаборатории во рамки на универзитетот, кој има примарно едукативна цел за студентите во рамки на прв, втор и трет циклус на студии, каде практично ќе можат да се изведуваат одредени активности. Истражувачите и студентите, особено на докторски студии, да можат да ги спроведуваат своите научно-истражувачки и стручно-апликативни истражувања и анализи, кои што де факто ќе можат на некој начин, поврзувајќи се и со останатите институции, вклучувајќи ја Народната банка, Државниот завод за статистика, креаторите на економските политики, меѓутоа пред се и приватниот сектор, да испорачуваат одредени научно засновани анализи и истражувања кои што ќе можат да помогнат во развојот на приватниот сектор, меѓутоа и во развој на македонската економија и македонскиот бизнис генерално. Ова за нас е голем ден, бидејќи универзитетот во изминатиот период навистина посветува големо внимание и се обидува на секој начин да инвестира во подобрување на научно-истражувачката инфраструктура. Се смета дека токму оваа лабораторија ќе помогне во градење на подобри економски политики во државата, како и во тоа позитивно да влијае врз донесувањето на бизнис одлуките од страна на компаниите. Исто така и науката може да помогне во делот на развој на нови производи со поголема додадена вредност. Оваа лабораторија со сите нејзини научно базирани методологии ќе може да помогне во таа насока и на државата во градење на подобри економски политики, меѓутоа, како што кажав и претходно, и во делот на донесување на подобри бизнис одлуки од страна на компаниите. Науката може да помогне во делот на развој на нови производи со поголема додадена вредност и така натаму. И мислам дека во таа насока ние имаме сегменти каде што треба да има одредени подобрувања во делот на промоција на нашите производи, нашите компании. Со вклучување на сите чинители од бизнисот, стапките на економски раст може да бидат остварливи, посочи Лазаров.